Дами и господа, драги сограѓани, почитувани излагачи на овој саем за органска храна, органски производи, прехрамбени производи. Голема е честа Куманово да биде домаќин, еве по трет пат на овој настан. Ја користам оваа прилика првенствено да се заблагодарам на организаторот Здружението Живот, кое што не само што ја почитува и гаји традицијата, всушност ги почитува нашите оригинални корени во делот на она што значи органско производство и традиционално производство на храна на просторите на Македонија и пошироко. Воедно сакам да се заблагодарам од мое лично име и име на граѓаните на општина Куманово до сите вас кои што дадовте допринос финансиски, логистички, материјално го поддржавте овој настан. Особено на нашите пријатели од нам пријателските амбасади од Швајцарија, Германија и сите државни институции, локални ентузијасти, правни субјекти. Воедно на сите вас кои што доаѓате од останатите градови и останатите држави од регионот, сакам да ви посакам топол и убав престој во Куманово и да се чувствувате следните денови во времето на вашиот престој како дома и повторно да ни дојдете, да ги споделиме нашите искуства заедно со вас и секако да го презентираме тоа на граѓаните. Еве и во овие тешки ковид услови, сепак се организиравме и успеавме да запазиме традицијата и овој настан веќе премина во еден традиционален настан. Јас како градоначалник сум горд на сите вас кои што дадовте допринос во организацијата и секако да се види оваа бројка на присутни луѓе денеска е големо задоволство за мене. Нека ни е со среќа и да уживаме во денот. Благодарам.